бек, сега на десната страна се префрла топката каде што е повторно Пановски. И еве го сега Пановски, ова двојно преигрување може да центрира. Голема шанса и гостите водат 0:1 во шестата минута од натпреварот. Совладан голманот Јовчевски, уште пред да дојде до контакт со Една брза комбинација, двојно преигрување таму на гостинската екипа и повторно матирана на одбраната, извонредно одигра Пановски и Симоновски за Хаџиќ да го открие резултатот уште во петтата минута на натпреварот. Не почнува добро Пелистер. Брзо и комбинаторно одигра, многу простор оставија тука за центар шут и само ја постави ногата Хаџиќ, кој што претходно беше стрелец од пенал и против екипата на Сега ќе се врати на теренот. Да, бара знак од судијата, во меѓувреме Аворнио поведува напад. Многу простор повторно става домаќините и еве ги таму. Неверојатно колку лошо делува одбраната на Пелистер. Не ја научи лекцијата во изминатите два натпревара, ова веќе трет. И 0:2, Хаџиќ, два гола досега во овие 20 изминати минути. Лошо е за Пелистер. И еве, само што споменав дека многу простор оставаат и во оваа ситуација и ова е веќе висока предност. Погледнете уште еднаш. Од место не делуваше нешто опасно, но ова беше поопасно. Горнио, погледнете колку простор имаше. Таму само кратко одбиена топката за Хаџиќ, а ова е од место, од полено, што се вели. Еден шут меѓу нозете на противничкиот одбранбен играч Здравковиќ и немоќен беше Јовчевски. Едноставно не ја гледаше топката која заврши во подалечниот агол за 0:2 во раната фаза од натпреварот за екипата на првенството. Еве уште еднаш извонредна акција, Спировски, па потоа Миленковски извонредно нафрла и на крајот завршница на Спировски за 2:1. Сега е веќе сѐ отворено.